Со ова работа, ваќе, кој време е сега? Од работа си дошол, руке да не можеш да замиш со подтурање. А заказ да им се плаќа вода. Секој граѓанин месечно за вода до минатата година плаќаше околу 1 евро, или 80.000 жители, колку што брои Тетово, за вода одвојуваа 80.000 евра месечно, приближно околу 1 милион евра годишно. За 2 децении колку што трае проблемот со водоснабдувањето, тетовци од својот джеп само за сметки за вода исплатиле речиси 20 милиони евра. Овој износ е поголем за 1,5 пати повеќе од цената за изградба на новиот водоснабдителен систем, со кој конечно би се решил проблемот со водоснабдувањето. Граѓаните се револтирани што мора да ги плаќаат сметките за вода, а услуги не добиваат. Некритична е состојбата во горните делови од градот, каде од чешмите не протекува ниту капка вода. Во секое тетовско семејство наполнети шишиња и буриња со вода се вообичаена слика. До крајот на годината ние веќе ќе имаме тие води што се предвидени со проект ќе бидат на мрежата на градот Тетово. И тоа што е стратешки важно и битно е да се користат овие месеци за да се заврши проектот како што е предвиден, а со ова динамика со која се одвива нема никаква причина да имаме сомневање во тоа. Ова се само дел од неколкуте неисполнети ветувања на сегашните власти дека новиот водовод до крајот на годинава ќе биде изграден. Тој предвидува зафат на води од Студена река и река Пена, кои преку Цевковот долг 20 километри би се приклучиле на стариот водоводен систем. Така градот би добил дополнителни 200 литри вода во секунда, доволно за потребите на Тетово, но наместо реализација на проектот граѓаните добија за 50% повисоки сметки за вода. Цената се зголеми минатата година со образложение дека во Тетово сметките за вода биле прениски, со народни пари во износ од 2 милиони евра, одобрени од владата. Градоначалничката Теута Арифи вели дека за време на нејзиниот мандат изградени се последните 8,4 километри од трасата на новиот водовод. Но според неја, во меѓувреме додека траела градбата, е утврдено дека дел од цевководот во должина од 300 метри, граден за време на минатата локална власт, не е стручно изведен. Таа ветува дека ќе се санира техничкиот пропуст наредната година. Тогаш се очекува да се изгради и филтер станица за водовод, проект за кој општина Тетово ги задолжи граѓаните и подигна кредит во висина од 1 милион евра од Европската банка за обнова и развој. Од општина Тетово велат дека немаат средства за целосна реконструкција на градската водоводна мрежа, за ублажување на состојбата со позајмен кредит од странска банка во висина од 1 милион евра. Поставени се редуктори и воздушни вентили, кои го регулираат притисокот на вода. За подобрување на водоснабдувањето во градот за време на сегашната локална власт одобрени и дадени се околу 5,5 милиони евра. Дел од парите на граѓаните се искористени, а дел се планира да се потрошат наредната година. Но повеќе од 80% од средствата се пари пуштени од владата или позајмени кредити од странски банки. Од општинскиот буџет кој се полни преку давачките на тетовци за оваа намена одвоени се само 1 милион евра, и тоа како услов да се подигне кредит за изградба на филтер станица. Малите средства од општинскиот буџет кои градската власт ги планира за капитални инвестиции, градоначалничката Арифи го објаснува со недовршениот процес на фискалната децентрализација. Проблемот според неја лежи и во празната каса и големите долгови на општината, кои ги затекнала кога дошла на функција. Првиот министер за финансии во независна Македонија, Джевдет Хајредини, смета дека големите капитални проекти, како Тетовскиот водовод, не успеваат, затоа што секогаш биле извор на корупција и криминал.
Владата за новиот водоснабдителен систем за прв пат одвојува народни пари во 2002 година во висина од 145 милиони денари. 5 години подоцна за првата фаза од новиот водовод се потрошени околу 1,5 милиони евра. Во 2009 и 2010 година централната власт даде околу 50 милиони денари граѓански пари за изградба на дел од втората фаза од новиот водовод. Последниве 2 години владата одобри 2 милиони евра народни пари за овој проект. Истата оваа сума преку општинскиот буџет и позаемен кредит ја одвои сегашната локална власт. За 2 децении нашите податоци говорат дека властите одобриле и потрошиле приближно 9 милиони евра за новиот водовод, пари кои се доволни за целосна реализација на проектот, кој се уште не е завршен.